Се предомислуваат ли здравствените власти за концептот јавно-приватно партнерство за итната медицинска помош во пакет со домашната посета? Пола година се чека физибилити студијата што требаше да ја оправда идејата на властите, приватниот сектор да ја финансира и да стопанисува со оваа служба. Од Министерството за здравство по едно неделен молк за Алфа велат оти и по 6 месеци физибилити студијата не е готова. Иако договорот со фирмата изведувач кој на бирото за јавни набавки беше објавен во март, е склучен уште во јануари годинава. Студијата требаше да биде готова за 60 дена, но од Министерството и за оваа анализа го продолжиле рокот. Физибилити студијата е во фаза на изработка, а по завршувањето таа ќе биде презентирана во јавноста. За изработката произлезе дека е потребно повеќе време од предвиденото во тендерската документација и поради тоа е подпишан анекс на договорот во однос на рокот, со цел да се добијат точни податоци за фактичката состојба. Министерот Филипче во текот на изминативе месеци постојано посочуваше оти на службата за итна помош и недостасува персонал. И вети дека со нови вработувања ќе се реши проблемот. Има сериозен недостаток на лекари и медицински сестри во периодот кој што следи, ќе се распишат конкурси за прием на медицински сестри, а веќе во непосредниот период од следниве недели ќе се распишат огласите за прием на младите лекари кои што се лиценцирани и кои што во овој момент се невработени. Ова се уште не се случи. Во моментов има 40 лекари, а само во Скопје недостасуваат уште толку. Вработените таму одат во дупли смени за да спасат човечки животи. Па иако владата набави 12 нови амбулантни возила, нема доволно персонал за да се формираат необходните екипи. Министерот Филипче претходно ниту за момент не отстапи од идејата за јавно-приватно партнерство за итната помош, велејќи дека така би требало да функционираат и други здравствени институции. Сакал да најам и други физибилити студии за друг тип на приватно-јавно партнерство на многу други нивоа во нашиот здравствен систем. Искрено веруваме дека од проверките и анализите кои што ги правиме заедно со Фондот за здравствено осигурување постојат и медицински установи и болници на различно ниво медицински установи, кои што средствата кои што секако ги троши Фондот за здравствено осигурување може да се искористат и поефикасно и да се зголеми пристапот и квалитетот на здравствената услуга. Но по реакциите на лекарите, особено на синдикатот на клиничкиот центар, идеите за така нареченото јавно-приватно партнерство како да се на стендбај, особено откако во предизборната кампања премиерот Заев изјави дека ќе се затвораат државни болници што не се доволно конкурентни на приватните.